Почитувана председателка, почитувани присутни, кога почнуваше седмицата, побарахме измени на дневниот ред. Рековте дека ќе побарат од медиумите да видат тука, нема право да ги видат, не ќе видат, замина. Сега бараме да се одложи точката, односно седмицата за од понеделник некој ден, со цел медиумите да видат тука и јавноста да биде сведок на аргументите кои што ги имаме вие и аргументите кои што ги имате или ги немате вие од опозицијата од власт. Меѓутоа вие, како што кажавте, дека кога нема медиуми можете слободно да дискутирате и да разговарате, тоа си ви поентата, да нема медиуми и да нема јавност, ако можете да направите да нема опозиција, да вас страна нема други, и тоа ќе го направите. И ќе бидете среќни и сега дозволувате да се дискутира без медиуми, меѓутоа нека ви служи на чест. Дефинитивно луѓе кои што немаат аргументи и докази бегаат од јавноста и бегаат од оние кои што ги избраа. А вие во случајот избегавте од битолчани, да не слушнат вас, да не слушнат нас. За нешто што значи земање пари од джепот на битолчан. Значи, фирмата, приватниот партнер што стопанисува со паркинзи, не е битола негова. Не се тротоарите што ми дадовте да паркираме со пари негови. Или ако мислите дека на местопштина битола за партнер, во тоа јавно-приватно партнерство треба да стои дека е ВМРО ДПМН, оти вие така ги поистоветувате институциите и за вас општина и ВМРО ДПМН едно исто, тоа ќе веќе друго. Со кој сте вие? Со партизаните или со германците? Парафразирано кажано да не сватите погрешно. Со граѓаните сте или со приватниот партнер? Вие во случајот го браните приватниот партнер, кој што сметаме дека и аргументирано ви окажуваме дека му ги зема парите на граѓаните. Не почитуваше одлука на овој совет, каде што 15 минути не требаше да наплати. На паркинг број 1 кај Јавор и на паркинг број 2 кај старата автобуска наплаќаше. И вие на тоа замижувате. Количињата кај спортската сала уште седат. Го реиздава простор. Па според кој закон за концесија, односно за јавно-приватно партнерство, дозволено некој да прави што сака? Па Паланка направивте ви тоа. Дозволува тоа да прави кој што сака. Зошто? За нечии лични партиски интереси. СРС пораки. Во која одлука, во кој ценови изгласавте вие советниците од ВМРО ДПМН дека кога граѓаните ќе пуштат за дека е паркирана колата и кога ќе го стопираат паркирањето, ќе му земате за СНС пораките. Уште еден грабеж на битолчан. Ценовник. Па за ценовникот многу убаво беше кажано кога се носеше одлуката. 30 денари првите 2 сати и 10 денари за секој нареден сат. Значи, третиот сат паркирање треба да биде 30 денари. А не како што сакате вие да толкувате и го подржувате приватниот партнер, да му земате на битолчани по 70 денари. А вие можете да толкувате дека 200 денари треба да му земате. Мислам, стварно, застанете на страната на граѓаните на оние што ви избрали. Чии интереси штитите вие? Сакате повеќе пари да му се земат на битолчани? И потоа се лудите кога велиме дека дозволувате со питање да се води образованието. Па ако што дозволувате со питање да го водите образованието, така дозволувате и грабеж на битолчани преку паркинзи. И благодарам. Благодарам, господин Атанасов.